Снима. Може. Продолжуваме да ја информираме јавноста и нашите ценети пациенти за сите активности и новини кои што ги воведуваме се во интерес на нивното здравје. Овој момент, овој настан го користам за да ве информирам и нашите пациенти да ги информирам дека ставаме во употреба три апарати во одделението за физикална медицина кои што ќе служат за подобрување на нивното здравје, но и за подобрување на условите за работа на вредниот и посветен персонал кој што не застана со работа и за време на пандемијата. Заради тоа што беа активирани во сите ковид центри вработените, еве ја користам приликата да им се заблагодарам со тоа што ги користеа своите вештини да им помогнат на пациентите кои што беа хоспитализирани со ковид вирусот. И затоа ја користам и оваа прилика да ве информирам дека ќе продолжиме и со следни активности се во интерес на подобрување на здравјето на нашите пациенти и секако со поддршка на Министерството за здравство и на Фондот за здравство. Благодарам. Зашто се тие апарати? Доктор. Ај после уште едно прашање во врска со ова или прво доктор. Снима. Имам таа чест да ги представам новите апарати во нашето одделение, благодарение на управата начело со нашата цената директорка. И стварно имам голема радост и чест да бидеме опремени со една ваква опрема, која што е единствена од сите јавни установи во нашата држава, затоа што се работи за квалитетна апаратура, неопходна за подобрување на здравјето на луѓето, посебно за многу тешки заболувања кои што за жал завршуваат со оперативен захват. Пред се да представам комбинираниот апарат комбинација на повеќе процедури, каде што се опфатени сите електропроцедури заедно со ултразвук, со лазер, со вакуум, исто така масажа заедно со интервенентните струи, кои што се користат за подобрување на тешки хронични заболувања од дегенеративен аспект. И предноста на овој апарат е во тоа што може во исто време да се третираат 5 пациенти, што не е мала бројка, и тоа кажува на квалитетот и на сложеността на самиот апарат. И тоа ќе помогне за поголем оптек на пациенти, кои што се повеќе и повеќе ги има кај нас, за жал, заради така ковид ситуацијата што ја преживеав на некој начин, каде што остави потешки последици од аспект на намалување на имунитетот и намалување, односно зголемување на сите овие дегенеративни заболувања. Вториот апарат, исто така, доста важен, и можам да кажам дека нема таков апарат во јавни установи по другите градови и та имаме таа чест да ние го имаме тој апарат. Тоа се работи за екстензомат. Само да има кажува дека се работи екстензија на телото, посебно вратна кишма, лумбална кишма, за тешки заболувања на дискусите во овие региони, кои што, како што спомнам почетокот, за жал завршуваат со оперативни третмани и каде што од наше искуство се гледа дека не секогаш се покажува таквиот третман како крајно подобрување на пациентите со такви проблеми. Се надеваме дека овој апарат ќе помогне да се одржува виталноста на пациентите кои што се повеќе и повеќе ги има со ваква симптоматологија и дека ќе се употреби истиот апарат за што почеста примена на вакви пациенти со цел да се подобри функционалноста и работната способност на пациентите. За среќа, тој апарат подлежи под Фондот за здравство со специјален пакет, така да веќе почнеме да закажуваме пациенти после празниците да почнеме да применуваме оваа процедура. Третиот апарат, исто така многу важен, кој што ретко го има во јавни установи, а посебно од ова марка која што ја набавија нашата управа, се работи за шоквейв терапија. Тоа значи дека се применуваат јаки ултразвучни бранови за подобрување на функционалноста на меки ткива, на зглобови, на коски, кој што е почеста патологија заради
дегенерацијата на, на овие делови на телото и се манифестира со несносливи болки кај пациентите и од наши искуства се покажува дека оваа терапија што досега ја применувавме не секогаш се покажуваше како добра за отстранување на болките кај вакви пациенти. Така да се надеваме дека истата ќе се искористи најрационално за општото добро на населението. Али за жал ова процедура не подлежи под фондот за здравство, така да чекаме да се регулираат техничките работи за да може да се одреди цената на, со која што ќе настапиме со употребата на овој апарат. Благодарам. Која е вредноста на овие апарати? И колку е оспособен нашиот кадар овде за да може да работи со овие апарати? Имаме искусен кадар. И во теке едукацијата за употребата на овие апарати, ние теоретски знаеме како се употребува, само мали финиси се во прашање, затоа што стварно се работи за сложена апаратура, посебно екстензоматот, кој што е компјутеризиран, и треба да се воспостави таа едукација за да се средуваат сите работи, за да може да го даде максималниот ефект самата апаратура. Која е вредноста на сите три апарати? Се работи за скапи апаратура. Веројатно повеќе 10.000 евра сигурно коштаат заедно сите апарати. Во секој случај се врвна технологија на, во оваа насока, затоа што слична апаратура, како што е шоквив терапијата, самата методологија се употребува во, само да кажам дека како податок, дека се употребува во кршење на камења кај бубрези и мочните патишта. Слична процедура се користи и тука за намената за која што ја спомнав. Значи, отстранување на било какви таложења на осификации во меките ткиво и во коските. И уште едно прашање. Долго време прилепчани, а и другите што добиваат здравствени услуги во болницата, реагираат дека помногу се чека за доаѓање токму и во ова оделение. Дали ова на некој начин ќе ги забрза прегледите, па и терапијата овде што ја добиваат луѓето што имаат проблеми? Па се надеваме дека ова се помогне за да се зголеми фреквенцијата на обслужување на пациентите со различна патологија. Само да го кажам податокот дека за жал се повеќе и повеќе пациенти има и затоа се отвара една гужва. Али треба да бидат стрпливи пациентите, затоа што треба да чекаат квалитетна услуга. Не само така извршување на рехабилитацијата радилида, туку да се даде максимум од самите терапеути со искористување на апаратурата, со цел да се добие максимален ефект во самата рехабилитација на пациентите. Рекорте дека големе не броје на луѓето кои што или пациенти во ова отделение, дневно или неделно, може да не кажете некаква бројка, колку, например, пациенти? Колку време? Дневно колку пациенти? Или според пенотовани? Дневно колку пациенти доаѓаат? Па доаѓаат околу 160 пациенти во ден, тоа е голема бројка. Толку е обемот на нашата работа, во однос на апаратурата која што имаме и техничкиот персонал. Се надеваме со оваа апаратура дека ќе можеме да обслужуваме повеќе пациенти и да го дадеме ефектот со искористување на апаратурата, на новата апаратура во конкретно во таа намена. Али како што спомнав, морам да го нагласам тоа дека се повеќе и повеќе пациенти за жал има, така да само тоа го зголемува бројот на пациентите кои што доаѓаат за третирање од во нашето одделение и не секогаш може да се излезе во сусрет на таквите пациенти заради ограниченоста на и со персонал и со апаратура. Колку доктори работат со вас? Доктор. Во физикално во одделение колку доктори сте? Ние сме тројца доктори и преку 20 технички персонал, значи физиотерапевти. Распоредени во различни сектори тука на нашето одделение и секој има ротација на терапеутите во секторите со цел да се обслужува пациентите за своето доаѓање тука. Доволно е тројца доктор? Па сега за сега доволно е, се надеваме дека понатаму ќе се
пратат млади доктори на специализација со цел да остане во функција ова одделение, затоа што стварно има потреба заради фреквенцијата на пациентите кои што доаѓаат тука. И се надеваме дека нема да ја добиеме таа оно што се отлучи во Битолската болница, каде што остана болницата само со еден доктор, за жал. И тоа е штета голема. Само да кажам дека пациенти доаѓаат не само тука од нашиот град, туку од Македонски Брод, од Демирсер, од Кавадарци, така да обслуживаме поголем обим на граѓани тука во околинава. Генералите ваши, представете се. Јас сум доктор Благоја Ѓорѓиевски, раководител на нашето одделение.